После две месеци од која се назначив министер, ова ми беше главна идеја и мака искрена, лична и лична и персонална, и затоа постапив и одма на 28 април ние испративме информација на влада за спојување на клинички центар и знаете, во рекордно време, како никогаш досега, добивме позитивни мислења од сите засегнати институции, како што се и Министерството за финансии и Фонд за здравство. Ако ме прашувате зошто така, не знам зошто не е постапено, најверојатно зашто претходниците или немало визија, или не ги засегнало ова, ама ја како вработен доктор, значи лекар на клинички центар, ме засегаше и секогаш кога зборувавме со колегите, значи единствениот проблем маката беше со тоа што го кажав претходно, значи организацијата внатре не се одвиваше како што треба. И пак на 38-ми ние вративме и повратна информација на влада за да ги следиме следните чекори и значи ние бараме се што може побрзо да го реализираме ова, но нормално има некои критериуми, има некои правни аспекти, правни основи што треба да ги запазиме.